Талешнет вести. Болеста кај овците син јазик убила една овца од стадото на сточарот Борис Шутевски од Русиново, додека пет на неговите соселани кои заедно ги чуваат овците во планинскиот предел над Русиново. Јас имам 43 овце, имам, ама сме намешани со други газди. И некаде после Петровден усетиме дека имаме веќе болни, ликата, на пример, почна да пофуневи овцата, лиги течат од устата, од нусо, пени се и температура има, млеко за нема. Во Русиново, сточарите не се во паника, бидејќи заразените овци се изолирани и оддалечени од селото дваесетина километри, но сепак се применуваат превентивни мерки за заштита на овците. Во селото не, нема моментално, а некаде во планините слушаме дека има, ама тоа е изолирано стадо. Се е под контрола на ветеринарна станица и немаме, болни овци нема. Кога слушнавме за болеста што се појавила и затоа сакаме нашите овци да ги заштитиме како превентива. А по совет на ветеринарот ќе земеме еден препарат што тие ни рекоа дека е за заштита од комарците и ќе земеме од него. Вирусната болест кај овците, син јазик, ја пренеле комарците. Болеста син јазик не се пренесува од животно на животно. Болеста ја пренесуваат вектори комарците. Заболуваат само овците, козите и говедата и доаѓа до паѓање на апетитот, повраќање, проливи, едем во главата, лигавење и појавата на синиот јазик. Таа болест е позната уште 2001 година, ја има установено овде во Малешевијата, а и на други места. Ја има во цела Европа, ја нема таму кај што не ја испитуваат. Од Беровската ветеринарна станица информираа дека заразеното стадо овци е изолирано и под постојан надзор и засега оваа болест се нема појавено кај други стада. Ветеринарите апелираат за примена на превентивните мерки за заштита од комарците. Инаку над Малешевијата оваа сезона имало едно авионско прскање против комарци во месецот јуни, додека земјеното прскање од општината го најавуваат за овој месец.